Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. СДСМ поднесе барање за распуштање на собранието. ВМРО-ДПМН предлага уште денеска да се донесе буџетот за 2017-та, а председателот Трајко Велјановски закажа седница за 17 октомври, кога и ќе се распушти парламентот. Мобилност на студентите и младите Еразмус плюс програма во Струга, работилница за Еразмус плюс програмата. Се подготвуваат акцијските планови за здрави и животна средина, а во Охрид работилница за еколошка отпорност на заедницата кон развојот. Во месеците јули и август се воведува чартер линија од Варшава до Охрид и обратно. За оваа обавест, но и за тоа како помина туристичката сезона, предпладнево разговаравме со раководителот на Телера Гјоко Апостолов. Еразмус плюс програмата нуди поголеми можности за младите луѓе кои што сакаат да патуваат и студираат во странство. На оваа тема се одржа работилница во Струга. Во рамките на своите едукативни програми и активности, Црвениот крст Охрид започнува со нова програма за помагање, запишување на домашните задачи на учениците. Ставени во функција семафорите кај основното училиште Христо Узунов. Во дневников и избор на вести од светот и спортот. А започнуваме вообичаено со трите настани кои што го одбележа денес. Распуштање на собранието на 17 октомври по буџетот за 2017 година. Од следната година чартер летови кон и од Полска. Адвокатите на Салах Абдеслам, осомничениот за нападите во Париз, нема да го бранат. Останете со нас, почитувани, првиот дневник на регионалната телевизија О2, е во 16 часот и 30 минути. На Македонија денеска поднесе предлог за распуштање на собранието. ВМРО-ДПМН предложи уште денеска да се донесе буџетот за 2017 година и да се распушти собранието. ВМРО-ДПМН ја поздрави одлуката на СДСМ да го прифати повикот да престане да бега од соочување со народот и да поднесе барање за распуштање на собранието, стои во соопштението од ВМРО-ДПМН. А председателот на собранието Трајко Велјановски точката за распуштање на собранието ја стави како дополнување на дневниот ред на седницата закажана за 17 октомври, веднаш по точката која што се однесува на освојување на буџетот за 2017 година. Председателот Велјановски, почитувајќи ги во целост превземените обврски согласно разговорите на најголемите партии со посредство на меѓународната заедница, ја информира јавноста дека точките за распуштање на осмиот состав на собранието ќе бидат дополнети на дневниот ред на седницата која што е закажана за 17.10.2016 година, после точката која што се однесува на освојување на буџетот за 2017 година, се наведува во соопштението од кабинетот на Велјановски во врска со последните активности на делот пратениците од опозицијата за распуштање на осмиот состав на Македонскиот законодавен дом, а во согласно со договорите што беа водени со посредство на меѓународната заедница. Председателот на собранието, како што се наведува во соопштението, го поздравува ставот на пратеничката група на СДСМ за распуштање на собранието, за разлика од минатите два пати кога оваа партија бараше одложување на веќе закажаните парламентарни избори. Истовремено, Велјановски го поздравува и ставот на партиите од владеачкото мнозинство, кои што исто така во континуитет стојат на позициите за распуштање на овој парламентарен состав согласно постигнатите договори. Овој факт е од исклучително значење, бидејќи единствено на тој начин, консензуално, преку избори, мандатот повторно ќе го добие народот и тој, како најмеродавен судија, ќе ја даде најточната оценка, стои во соопштението. Председателот Велјановски очекува од пратениците на опозиција
опозицијата да застанат за споменатиот план, бидејќи така на најдобар начин ќе покажат својата посветеност кон превземените обврски од договорите, како и одговорноста кон Македонија. Оттаму за председателот на собранието секој поинаков став на опозицијата, како тој за распуштање на собранието на 12 октомври, ќе биде оценет како уште еден акт на политичка неискреност и како дел од планот на опозицијата да издействува ново трето поред одложување на изборите, се вели во соопштението од кабинетот на Велјановски. А пред председателот на собранието да се огласи со соопштение за свикување на седницата на 17 октомври му предходеа предлози од политичките партии за распуштање на собранието. Барањето на СДСМ го прифаќаме и очекуваме дека овој пат Зоран Заев нема да се обидува да измислува причини за повторно да се бега од избори. Пратеничката група на СДСМ и коалицијските партнери денеска поднесоа барање за распуштање на собранието. Како дел од политичките партии и подписници на договорот од Пржино, ние пратениците сме должни да покажеме дека остануваме на договорените позиции што се во интерес на разрешување на политичката криза. Секој обид за одлагање на распуштањето на собранието од страна на мнозинството на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ ќе биде доказ плюс дека власта на Груевски сака да избега од избори на 11 декември, изјави пратеникот од СДСМ Горан Сугаревски денеска во собранието. Предлог одлука со која се бара денеска да се распушти парламентот поднеси Демократскиот сојуз. Со тоа според Демократскиот сојуз ќе се создадат уставни можности изборите да се одржат на 11 декември годинава. И владеачката ВМРО-ДПМНЕ е предлага уште денеска да се донесе буџетот за 2017 година и да се распушти собранието. ВМРО-ДПМНЕ ја поздравува одлуката на СДСМ да го прифати нашиот повик да престане да бега од соочување со народот и да поднесе барање за распуштање на собранието, се вели во соопштението од партијата. Барањето на СДСМ го прифаќаме и очекуваме дека овој пат Зоран Заев нема да се обидува да измислува причини за повторно да избега од избори. ВМРО-ДПМНЕ предлага Собранието на Република Македонија уште денеска да закаже седница на која што прва точка ќе биде донесувањето на буџетот за 2017 година, со што ќе се гарантира редовна исплата на плати, пензии, социјална помош и подмирување на другите потреби на граѓаните. Втора точка која во целост ќе ја поддржиме, предлагаме да биде донесување на одлуката за распуштање на собранието и за неа да се расправа во 19 часот. Доколку СДСМ е убедена дека ќе ја добие поддршката на народните избори, не е спорно на првата седница по конституирањето на новиот собраниски состав да предложи изгласа ребаланс на буџетот. Неносењето на буџетот ќе значи и потенцијален ризик и опасност од несување на земјава и во финансиска криза, покре политичката криза со која што се бориме и се обидуваме да ја надминеме. Со поддршката на агендата што ја предлагаме, СДСМ ќе докаже дека навистина има намера да излезе на избори и дека навистина се убедени оти Државата веќе не смее да биде заложник на политичките интереси на Зоран Заев, стои во соопштението од ВМРО-ДПМНЕ. Во Охрид денеска започна тродневната работилница за еколошка отпорност на заедницата кон развојот, односно еколошката отпорност за одржлив развој на локалните заедници, кои што споделуваат меѓународни речни сливови. Оваа работилница е во организација на Регионалниот центар за животна средина на Централна и Источна Европа, а е дел од Кресида проектот. Во Охрид денеска започна тродневната регионална работилница, која е во организација на Регионалниот центар за животна средина за Централна и Источна Европа, а е дел од Кресида проектот. Работилницата ја отвори градоначалникот Никола Бакрачевски, кој на учесниците им посака топло добре дојде во Охрид и успешна работа. Почитувани учесници на регионалната работилница во рамки на Кресида проектот, ви посакувам топло добре дојде во Охрид и успешна работа. Особено ме радува што и ние сме дел од овој проект посветен на градење еколошка отпорност за одржлив развој на локалните заедници кои споделуваат меѓународни речни сливови како што се сливовите на реките Дрим и Дрина. Воедно изразувам благодарност до Регионалниот центар за животна средина кој ќе ја имплементира програмата и до донаторите од Агенцијата за животна средина на Соединетите Американски држави. Градоначалникот на Охрид, Никола Бакрачевски, изрази уверување дека собирот ќе придонесе за размена на искуства во управувањето со меѓународните речни сливови, како што е случајот со реките Дрим и Дрина. Пилот проектите на општините, вклучени во проектот, ќе помогнат за регионално вмрежување и изнаоѓање заеднички применливи решенија
за управување со сливовите и обезбедување на одржлив развој. Во тој контекст, важно е да се подобрат капацитетите на општините, но и вклучување на други засегнати субјекти, особено бизнис заедниците, рече Бакрачевски. При тоа градоначалникот ги презентираше и искуствата на општината Охрид во водење на вакви или слични проекти, што се имплементираат заеднички со партнери од соседна Република Албанија. Потребата од заедничка заштита на Охридското езеро, кое е вклучено во листата на УНЕСКО како светско природно наследство, е идентификувано пред 20-тина години. Физибилити студијата е изработена во 1995 година, а во 1996 година е подпишан меморандум за соработка меѓу министрите од двете земји, задолжени за животната средина, појасни Бакрачевски. Кресида представува регионална програма која е финансирана од страна на Агенцијата за животна средина на САД, а се спроведува од страна на Регионалниот центар за животна средина за Централна и Источна Европа. Значи, ја подржуваме имплементацијата на Кресида проектот преку РЕК, кој се имплементира во соработка со РЕК. Фокус на самиот проект Кресида, кој повеќе пати го спомнавме, е зголемување на отпорноста или резилиентноста на локалните заедници во сливот на реките Дрини-Дрини и реката Дрина. Своје обраќање пред присутните имаше и проект менеджерот на Кресида, Михала Кирио, кој истакна дека представува вистинска чест што градоначалникот на Охрид ја отвори работилницата. Тој ја потенцираше важноста од вклучување на општините, но и градоначалниците од одржливиот развој, а при тоа изразувајќи благодарност за сите ангажмани кои градоначалникот Бакрачевски ги прави во таа насока. Работилницата ќе трае 3 дена, а ќе бидат презентирани различни искуства од одржливиот развој од представниците на повеќе земји од регионов. За крај на работилницата се очекува да се донесат заклучоци и препораки за унапредување на еколошката отпорност за одржлив развој. Акцискиот план за здравје и животна средина кој што се спроведува во секоја држава мора да биде во корелација со целите за одржлив развој на Обединетите нации. При реализацијата на оваа стратегија од голема важност е интерсекторската соработка на институциите, како на национално, така и на локално ниво. Модификацијата на плановите и програмите на локално ниво во хармонија со целите за одржлив развој на Обединетите нации би помогнале во голема мера на националната политика за спроведување на овие цели. Еден од главните здравствено-политички документи кои што се прават во регионите во државата, а кој е доста важен во здравствената сфера и акцискиот план за здравје и животна средина. Овој акциски план е придружен со акциската рамка и со план за мониторинг и евалуација, како и со концепт како оваа стратегија, овој акциски план, да се поврзе со одржливите цели за развој на Обединетите нации од национално и на локално ниво. Најголема важност за реализација на оваа стратегија се придава токму на таа интерсекторска соработка што треба да се има меѓу секторите во една локална самоуправа, поради тоа што се работи за голем интерсекторски проблем кој еден сектор не може сам да го раководи, вели професор доктор Драган Ѓоргев, советник за политики во Институтот за јавно здравје на Република Македонија. Заклучуваме дека има добри почетоци на таква соработка. Локалната самоуправа соработува со Централ за јавно здравје, инспекцијските служби исто така со работуваат, некои невладени организации, онака срамежливо, али почнуваат да работат проекти кои што се поддржани од општината, повеќе е Црвениот крст вклучен. Дури видовме еден убав пример на акција на овие сектори кога се случува некое закрузување на животот. Ѓоргев додава дека овој акциски план постојано е предмет на дебати со различни сектори кои што се во склоп на општините, со цел да се издвојат оние локални приоритети, како и да се согледаат недостатоците кои се јавуваат во оваа област. Ја презентираме националната рамка, дискутираме со секторите во општината и во регионот колку овие национални приоритети во областта на здравје и животна средина се поклопуваат со локалните приоритети. Издвојуваме локални приоритети, заклучивме на пример дека во овој регион отпадот е меѓу првите проблеми, снабдување со чиста вода за пиење и доволни количини, исто така е приоритет. Да не зборувам за заштита на Охридското езеро, значи издвоивме неколку локални приоритети во областта на здравје и животна средина. Во моментов како недостиг во сите општини го гледаме во споставувањето на Совет за јавно здравје, кој што ќе ги вклопи сите сектори во една расправа што се здравствено-еколошки проблеми. Истовремено на Советот на Обштината ќе му предложи кои се приоритетите и како треба да се решаваат, а пак Советот е тој кој ќе обезбеди структура, капацитети и средства за имплементација на овие програми, додава Ѓоргев.
Започна да се гради пешачко-рекреативната патека Кошишта-Лабино-Канео. Таа ќе се протега на површина од околу 2,5 км и ширина од околу метар. Средствата за изградба на патеката се во висина од околу 110 000 евра. Започна изградбата на пешачко-рекреативната патека Кошишта-Лабино-Канео. Изградбата е во две фази, а договорот вреден околу 110 000 евра е склучен помеѓу Општина Охрид и економскиот оператор Бокоп Боровец од Струга. Станува збор за пешачко-рекреативна патека во должина од околу 2300 метри и со минимална широчина од метар до метар и 20. По целата должина ќе биде изградена од камени материјали, со што ќе се зачува автентичноста на ова шумско подрачје во овој дел од територијата на Општина Охрид и представува прва патека од овој вид на овој дел од градот. Покрај еколошките стандарди, оваа патека ќе ја збогати и туристичката понуда, која што треба да признаеме дека во овој дел од градот беше изминатиот период беше запоставена. Реализацијата на пешачко-рекреативната патека ќе биде во две фази. Првата фаза вклучува изградба на пешачко-рекреативната патека од населбата Кошишта преку плажата Лабино до населбата Канео и втората фаза од плажата Лабино преку населбата Воска до населба Дајан, односно до Младинското одморалиште во населбата Дајан. Средствата за изградба на патеката во целост ги обезбеди Општина Охрид од собствениот буџет. На овој потек за прв пат се гради пешачко-рекреативна патека, со што во целост се комплетира збогатувањето на туристичката понуда за овој дел од Општина Охрид. Во месеците јули и август 2017 година се воведува чартер линија од Варшава до Охрид и обратно. Доколку првата година биде успешна, полскиот туроператор најави зголемување на чартер летовите и бројот на туристите. Ова убава вест доаѓа по средбата на собственичката на полскиот туроператор Регобис Габриела Менка Сокули и градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски. Почетните проценки се дека идната година преку туроператорот Регобис во Охрид ќе летуваат дополнителни 3700 полски туристи со оптимизам дека таа бројка од година во година ќе се зголемува. За ова убава вест за Охрид, но и генерално за тоа како помина туристичката сезона. Утрово разговарав со раководителот на секторот за туризам и локален економски развој Ѓоко Апостолов. Да, полјаците се едни од редовните гости кои што стандардно доаѓаат и го посетуваат Охрид и тоа најчесто во оние кружни тури. Според статистиката која што ние имаме, најголемиот дел или како процент извлечено, значи од 2 до 3 ноќевања во просек остваруваат полските туристи. А ако се има во предвид дека заклучно со месец јули во Охрид биле над 8000, остварени се над 8000 ноќевања на полски туристи, секако дека полскиот туристички пазар е доста интересен за нас и вреди да се работи на тоа поле, имајќи го предвид и интересот како на полските туристи, така и на полските туристички работници. Па со таа цел, значи после преговорите со туроператорот Регобис, значи е склучен договор од следната година да се вршат нови чартер летови, да се организира чартер лет од Варшава за Охрид и обратно во месеците јули и август, како што кажавте. А во контекст на тоа, локалната самоуправа на сајмот за туризам, кој што од 22 до 24 ноември се одржува во Варшава во Полска, ќе одржиме промоција на Охрид покрај тоа што ќе бидеме застапени на штандот на Агенцијата за промоција на туризмот на Република Македонија. Значи, ќе имаме и собствена промоција на 23 ноември во хотелот Мериот, на која што ќе бидат поканети, значи, полски туроператори, полски медиуми и туристички работници, пред кои што ќе биде извршена промоција на туристичкиот потенцијал и туристичките производи кои што ги нуди Охрид, се со цел значи да се зголеми кампањата за Охрид на полскиот туристички пазар и како е предвесник на ова што сега го најавивме, да очекуваме дека покрај овој оператор во иднина ќе имаме и други заинтересирани туристички работници кои што Охрид како туристичка дестинација ќе остават во нивните понуди. Споменавте представување на сајм, Охрид редовно ги представува своите капацитети и убавини на туристички сајми и повеќе очигледно дека тоа вродува со плотнели. Да, по доаѓањето на градоначалникот Бакрачевски, Охрид како локалната самоуправа го
промени концептот и начинот на промоција на градот. Значи, помалку учествуваме директно на туристички сајми, а повеќе организираме таргетирани туристички промоции на кои што, како што кажав и претходно, на еден директен и непосреден начин ги промовираме убавините и туристичкиот потенцијал на Охрид пред туристичките работници и медиумите во соодветната држава каде што се врши промоцијата, а во поголем број од случаите, значи покрај представници на локалната самоуправа на општина Охрид, во екипата која што доаѓа од Охрид, значи учествуваат и туристички работници од градот кои што имаат директен и непосреден контакт со своите колеги од таргетираната држава и на тој начин, значи, разменуваат можности како Охрид да се продава на соодветниот туристички пазар. Очигледно дека тоа вродува со плод, имајќи во предвид податоците дека бројот на странски туристи секоја година е во перманентен раст, а очекуваме тоа да биде и оваа година, а посебно ако се има предвид фактот дека посебно се работи на полето на подобрување на конекцијата на Охрид со сите подрачја од каде што се генерираат најголем број на туристи или оние, би рекол, ново откриени дестинации или земји кои што имаат потенцијал, значи, да даваат се поголем и поголем број на туристи. Локалната самоуправа, значи, на различни начини со повеќе активности пробува да ја подобри комуникацијата, а најчесто тоа оди со воведување на нови директни или чартер авиолинии. И уште, сосема накратко, со оглед на тоа дека во секторот за туризам и локален економски развој се сливаат сите податоци, според бројот на ноќевања, колку општина Охрид може да биде задоволна од сезоната која што измени? До овој момент, значи, ги имаме податоците заклучно со месец јули. Кога зборуваме за бројот на странски туристи, заклучно со месец јули, податоците кажуваат дека речи се идентичен како минатата година, меѓутоа, кога ќе ги добиеме и за августа и за септември, очекувам во скоро време дека овој тренд на раст од минатите години ќе продолжи оваа година. Меѓутоа, она што посебно радува е дека после долги години, оваа година веќе имаме пораст на бројот на домашните гости и посетители и ноќевања, што за нас беше од особен интерес, имајќи од преди дека 8-9 години наназад бројот на домашните гости беше во перманентно опаѓање, а од минатата година која се случи веќе една стагнација, оваа година имаме веќе зголемување на бројот на домашни посетители и ноќевања во однос на минатата 2015 година, а исто така мора да се земе во предвид фактот дека постојано расте и бројот на патници кои што доаѓаат преку Охридскиот аеродром. Оваа година имаме, значи, зголемување за 47% заклучно со месец август на бројот на летови кои што слетале на Охридскиот авион аеродром и зголемување за 38% на бројот на патници кои што дошле на Охридскиот авион, зборувам заклучно со месец август. Доколку се следи овој тренд, ако минатата година имавме околу 54.000 патници кои што дојдоа преку Охридскиот аеродром, очекуваме до крај на ова година ова бројка да достигне и до 70.000 на патници, што ќе представува значен дел од колачот на вкупната бројка на туристи и посетители кои што ова година дошле и престувале во Охрид. По оваа вест од светот преминуваме на тема образование. Еразмус Плус програмата нуди големи можности за младите луѓе кои што сакаат да патуваат и студираат во странство. До крајот на годинава се очекува да се искористат дури 98% од фондовите наменети за Еразмус Плус, а преку оваа програма Македонија добива средства за поддршка на развојот на образованието, при што учениците, студентите и образовните институции реализираат проекти во партнерство со други заинтересирани страни, често од други држави. Мобилноста на студентите и младите од особено значење за нивно надоградување во сферата на образованието. Во новата програма Erasmus Plus, студентите и младите луѓе ќе имаат можност за патување надвор од границите на својата земја, со што ќе се овозможи нивна доедукација, кои ќе имаат можност на различни начини да ги користат проектите на Erasmus Plus. Повеќе често студентите работат за стручното образование со тоа што со програмата Erasmus Plus во 6-7 годишен циклус сака да се дојде до еден вид, до бројка каде што повеќе од 6% од сите оние ученици од стручните училишта во Европа ќе патуваат на некако вид на мобилност надвор од својата држава. Целата програма Erasmus Plus овозможува институционален пристап до сите институции, става фокус на квалитетот и притоа сертифицирање на мобилноста на студентите или наставниот кадар кој патува надвор од државите на странските универзитети, дали тоа да се однесува за обучување или наставен ангажман, што понатака ќе биде
биде вреднувано од страна на институциите или работодавачите. Со новата програма на Erasmus Plus, фокусот е ставен на буџетите на високото и стручното образование. Со тој буџет сака да се постигне на бројот повеќе од 3 милиони ученици, односно од почетокот на претходните програми, меѓутоа повеќе од 1 милион ученици, односно студенти, да патуваат надвор од својата држава на студентска мобилност или пак на студентска стажиране. Македонија и во 2017 година продолжува да биде полноправна членка на Erasmus Plus програмата на Европската Унија и корисник на средствата за поддршка и развој на образованието, обуката, младите и спортот. За 2017 година програмата ќе располага со фонд од 6,25 милиони евра. Европската Унија преку програмата Erasmus во периодот од 2014 до 2020 година има доделено скоро 15 милиони евра за земите членки и аспиранти за членство во Европската Унија. Оваа сума треба да опфати речиси 4 милиони лица, студенти, ученици, наставници и волонтери, кои ќе има на различни начини корист од проектите на Erasmus+. Во рамките на своите едукативни програми и активности, Црвениот крст Охрид започнува со нова програма за помагање и запишување на домашните задачи за учениците од прво до петто одделение по сите предмети. Покрај за домашните задачи, на основците ќе им се помага и пред тестовите, што ќе ги прават во задолжителното образование. Во тек е пријавувањето за сите заинтересирани родители и ученици. Соглед на големиот интерес за продолжен престој на децата од одделенска настава, како и поради зафатеноста на родителите и се почестата потреба од дополнителна работа со учениците, новата едукативна програма на Црвениот крст од Охрид има цел да ги потврди и на креативен начин да ги подобри и развива знаењата и вештините на учениците стекнати во училиштето. Оваа нова едукативна програма во Црвен крст Охрид се надевам дека во ова денешно време во кое живееме во многу ќе допринесе за помош во учењето на децата, меѓутоа секако и помош за родителите кои што поради преголемата зафатеност некогаш и немаат време доволно да посветат на своите деца во пишувањето на домашните задачи. Ние нудиме овој пат заедно во соработка со Анета Ѓуровска, професор по одделенска настава, нешто поразлично, не се однесува како дневен престој, како што тоа е организирано во училиштата, меѓутоа на некој начин сепак помош децата да доаѓаат тука, да ги пишуваат своите домашни задачи. Новата едукативна програма учениците ќе можат да посетуваат секој работен ден во обратна смена од смените на училиште. Часовите ќе се одвиваат во просториите на Обштинската организација на Црвениот крст во обратна смена од смената на одење во училиште. Најпрво даваме простор децата, родителите да дојдат со децата да се пријават и да оформиме еден индивидуален пристап кон ученикот, да можеме да одговориме на потреби на родителите и секако да доаѓаат пред да одат на училиште или откако ќе им заврши првата смена во училиште. Часовите ќе ги води Анета Ѓуровска, дипломиран професор по одделенска настава. Според Ѓуровска, децата на креативен и квалитетен начин ќе ги пишуваат домашните задачи, ќе им се помага при совладувањето на наставната програма, но и предписмените задачи што ги имаат на училиште. Со учениците преку заедничка комуникација, нема да се чувствуваат како начас, меѓутоа слободно, индивидуално со секое дете, ќе му биде одговорено на барањето, на врската, па мала пауза со разговор, со смеење, да не се почувствува дека повторно се на училиште. Сметам дека доста би придонела во извршување на тие, поготово во денешно време кога имаме една програма на Кембридж, па потоа приватни фирми каде по цели денови се родителите и немаат време, така кажано, да им обрнат толку да одвојат од своето време на децата. Јас, пошто од секогаш сум ги сакала, тие се нашата и на нашето богатство и би сакала да придонесам на еден начин домашните, па се и што не му е јасно, тука сум да помогнам да ги извршиме тие училишни обврски. Црвениот крст од Охрид и предходно организираше подготвителни часови за матурски испити на учениците, а според најавите ваквата практика која во голема мера ќе им го олесни образовниот процес на учениците, ќе продолжи во иднина. Цената за едукативната програма за пишување домашни задачи, како што велат од Обштинската организација, ќе биде символична.
По извршена контрола што секторот за внатрешни работи Охрид на 6 овој месец изврши со надлежните служби од општина Охрид, ставени се во функција светлосните сообраќајни знаци, семафорите на раскрсницата на улиците Питугули и Марко Несторовски во Охрид. Ставени во функција семафорите кај основното училиште Христо Узунов на раскрсницата на улиците Питугули и Марко Несторовски во Охрид. На овој потек во близина на основното училиште Христо Узунов, семафорите ќе работат во следните интервали: 15 секунди црвено светло за возачите од сите страни на раскрсницата, а за тоа време зелено светло дозволено за минување на пешаците на сите страни. Трепкаво жолто светло за сите возачи во трајање од 65 секунди, а за исто време од 65 секунди црвено светло за пешаците за движење на сите страни на раскрсницата. Во тој временски период, за возачите ќе важат класичните сообраќајни знаци и примена на правилата за првенство на минување. Во врска со новиот функционален режим на работа на семафорите на раскрсницата меѓу улиците Питугули и Марко Несторовски, остварен е контакт со директорот на основното училиште Христо Узунов, со цел запознавање на учениците од училиштето за новиот систем на работа на семафорите, како и за почитување на правилата и прописите за безбедно поминување преку сообраќајната раскрсница. Со цел подигнување на безбедноста во сообраќајот и почитување на сообраќајните правила и прописи, СВР Охрид на овој потек ќе има присуство на полициски службеници од полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Охрид. Времето во Македонија денеска променливо облачно со повремен дожд, особено предпладне и во средината на денот. Попладне врнежите ќе престанат, ќе дува слаб до умерен северозападен ветар, а во западните делови повремено засилен западен ветар. Во дневникот на О2 следува метео. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Останете и понатака на овој канал и имајте пријатно попладне.